Финансиите, немањето доволно информации и знаење за водење бизнис и предизвикот да се најде баланс помеѓу семејството и кариерата, се основните проблеми со кои се соочуваат жените предприемачи во Македонија. Ова го покажува истражувањето спроведено на 1024 жени во 12 градови во Македонија, кое беше презентирано на конференцијата по повод Светскиот ден на жената предприемач. Македонските компании кои се во собственост или управувани од жени се поконкурентни и имаат поголема социјална правда. Треба да се охрабрува економското јакнење на жените за да се зајакне економскиот потенцијал на земјата, порачуваат од Сдруженијето на жени менаџери Елит. Во Македонија имаме 50% женска популација, 43,1% се жените на пазарот на трудот, меѓутоа дури во 44% од компаниите нема жени на одлучувачки функции. Во банкарскиот систем тоа е процентот е голем, околу 23% се жените на одлучувачки функции. Потоа во осигурителните куќи околу 18%. Председателката на Сојузот на стопански комори Даниела Арсовска посочи дека токму овој сојуз е доказ дека жените можат да бидат број еден во бизнисот. Гледаме дека во предприемништвото имаме многу храбри жени кои што се осмелуваат да основаат собствени компании, да бидат коосновачи, кособственици на компании, да бидат менаџери, да бидат управители. Меѓутоа, она кое што е многу важно е да им дадеме потик да се охрабрат и да претендираат на поактуелни позиции, односно на раководни позиции, особено во поголемите корпорации и онаму каде што не се предвидени квоти, како што е тоа предвидено во државните организации и институции. Статистиката покажува дека 19% од вработените жени во Македонија се на управувачки или надзорни позиции. Европскиот просек изнесува 23%. Таргетот во Европа е до 2020 година 40% од вработените жени да заземат раководни места. Настанот по повод Светскиот ден на жената предприемач беше во организација на Сдруженијето на бизнис жени во соработка со програмата за зголемување на пазарната вработливост, Сојузот на стопански комори на Македонија, Стопанската комора на Северно-Западна Македонија, Сдруженијето Елит и маркетинг агенцијата Марили. Овој ден се одбележува во 144 земји ширум светот.